Годината пред нас е полна со надежи за евроинтеграција на Македонија. Во своето новогодишно обраќање, премиерот Зоран Заев го повтори своето очекување земјата да стане 30-та членка на Алијансата и да добие долгоочекувана препорака за почеток на преговори со Унијата. Вице-премиерот за европски прашања пак Бујар Османи вели дека и 2017-та беше пресвртна во однос на европските интеграции. Për shfrytzuar këtë shans të papërsëritshme, po thuaj historike, për të marrë ftesë për aderim në NATO dhe për të filluar bisedimet për antarësim në Bashkimin Evropian. Но за постигнување на овие амбиции потребно е решение на спорот со Грција околу името Македонија. Официалните контакти ги следат со чести пораки на релација Атина-Скопје, главно преку медиумите, кои најчесто служат за мерење на пулсот на другата, но и на јавноста на својата страна. Некои медиуми даваат надеж дека до година ќе има решение, додека пак други зборуваат за обиди на меѓународната заедница да влијае. Меѓународниот фактор пред се сака еден стабилен Балкан, бидејќи и Европа, и Брисел, и Вашингтон многу инвестираа во стабилноста на Балканот, пред се на Западен Балкан. Сите ќе живееме заеднички, како што денес живеат Франција, Германија, Луксембург и така натаму. И во тој оптимизмот и затоа тој процес, мислам, дека ќе се интензивира токму од 2018 година. Професорот Нано Ружин вели дека Македонија во моментов има стабилни односи кон соседите, особено по подпишаниот договор со Бугарија и комуникацијата со другите соседи. Но спорот со Грција е посложен, вели Ружин, иако не исклучува можност дека во 2018-та може да се дојде до компромис со географска референца, додека другиот дел, кој ги замрзнува преговорите, ќе се остави за понатаму. Меѓутоа, не се сите оптимисти пред неколку дена, зборувајќи за евроатлантските интеграции на Македонија во емисијата Клик Плюс, аналитичарот Сотир Костов рече дека луѓето во Македонија не ја посакуваат интеграцијата во Европската Унија. Тој не крие дека е евроскептик. ЕУ и НАТО. А НАТО нема, ЕУ се распаѓа. Југославија што се случи на ЕУ и се случува сега, за НАТО да, потребен е. Ево. Истото го мислам со вас. Но, да не ги заборавиме, евроазиските интеграции кои се големи и се многу перспективни, да не го заборавиме БРИКС. Во 2004 година Македонија аплицираше за членство во Европската Унија, а по една година доби статус на земја кандидат. Новоизминатите 12 години Македонија имаше амплитуди во напредокот кон Унијата, а како причини во извештаите на Европската комисија се наведува и лошите односи со соседството, но и назадувањето во демократските стандарди и функционирањето на институциите, особено судството.